Основното училиште „Кирил и Методи“ во соработка со Мировниот корпус втора година по ред изведува интерактивна настава по англиски јазик. Програмата вклучува финансиски средства од 3500 долари, средства наменети за набавка на современа опрема, табла, видеобим, лаптоп и книги од Британскиот совет. Во програмата се вклучени наставниците по англиски јазик Катерина Симеонова и Павлина Јорданова и волонтерот на Мировниот корпус Мора Паркс. Опфатени се 1000 ученици од прво до девето одделение. Децата со игра и песна полесно го изучуваат англискиот јазик, а своето знаење го потврдуваат и на државните натпревари по странски јазици. Завршува еден циклус од две години, циклус во кој што соработував со волонтерката Мора Паркс од Мировен корпус. Задоволството е големо, придобивките уште поголеми. Една придобивка што е незаменлива, иако не е материјална, е можноста на нашите ученици да зборуваат со некој што е роден во Америка, некој кој што не знае кога дојде македонски и да се разберат со тоа лице. Добивме СПА грант, во кој што се вклучени интерактивна табла со eBeam, средство за претворање на обичната бела табла со маркери во интерактивна. Исто така добивме многу цедиња за активности, учебници, граматики, стручна литература, значи сето тоа е како резултат на нашата работа и упорност во аплицирање за она што ни е потребно за да се подобри квалитетот на наставата. Наградените ученици од ова училиште го искажаа задоволството од работата на волонтерот и од целокупната програма. Јас сум презадоволна од соработката со волонтерот. Оваа година ние добивме премногу додатни знаења на англискиот јазик со помош на комуникација на човек што е од Америка. Многу убаво што ни доделија волонтер на нашето училиште. Нашата волонтерка Маура Паркс е навистина прекрасна личност. Со неа научивме многу нови работи. Пред се имавме можност да слушнеме како зборува вистински американец, значи го совршивме нашиот акцент, потоа таа одржуваше многу додатни настави, имаше клубови со кои што спремавме драмски претстави, читавме и многу други активности. Ваквите проекти се посакувани и корисни како за наставниците, така и за учениците, со што и бројот на посетители на ваквите обуки ќе биде поголем.